Археолошкиот локалитет Баргала се наоѓа на оддалеченост од околу 18 километри од Штип. Тој е археолошки локалитет кој датира од четврти век и од големо историско значење. Водечот во Завод и музеи Штип Симона Велкова посочи дека годинава преку проектот од страна на Завод и музеи за заштита на споменици Штип во соработка со општина Карбинци, финансиран проект од Агенцијата за рурален развој, го осветли и го огради целиот објект. Археолошкиот локалитет Баргала е еден од најстарите доцоантички градови на територијата на Република Македонија, кој што датира од четвртиот век. Се наоѓа на 18 километри оддалеченост од Штип. Во моментот, оваа година имавме и преку проект од страна на Националната установа Завод за заштита на спомениците на културата и музеи Штип во соработка со општина Карбинци, финансиран од Агенцијата за рурален развој, истиот беше и ограден и осветлен, така да сега најново е тоа дека е осветлен целиот локалитет. Посетите на локалитетот Баргала се најчести за време на викендите од страна на граѓаните. А од месец септември посетите континуирано се зголемуваат од страна на учениците од основните и средните училишта. Имаме доста посети, најчесто за време на викендите и сега веќе во септември месец почнуваат школите со посети, носиме многу групи од училиштата и основните и средните училишта. И вака, има и други посетители, нормално. Анкетираните граѓани за М-Нет телевизија велат дека не го посетуваат толку често локалитетот, но децидни дека секоја работа која што ќе се направи е во корист на граѓаните. Повеќето работи треба целосно да бидат завршени, бидејќи многу работи се започнати, а немаат финална фаза, додаваат граѓаните. Не, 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 не сум бил одамна. Тоа си има стручни служби, има си тоа што мислат за него и готово. Едно нешто што се под оневе, да речеме, што се иде, виде се, значи, сѐ е убаво. Ама не е направено, не е онедено, почнат, не завршат, чепнат, не, политички е сѐ. Нема пари, ако И пари нема, друго, трето, ајде догодин ќе почне. Не сум отишла деца натаму и не можам да одам. Од таа гледна точка ќе биде убаво. Макар не сум отишла таму да видам каков е сѐ просторот, што се вика. Тоа е тоа. Многу често се слуша изреката дека во Македонија, каде и да копнеш со лопата, ќе најдеш некој артефакт. Особено во последните неколку децении се наоѓаат нови археолошки наоѓалишта, особено при изградба на крупни инфраструктурни проекти.